И по 23 години од кобниот ден Штипјани достојно се присетуваат на храброста и пожртвуваноста на двајцата своји сограѓани, бранителите Владко Петров и Димитар Двојаковски, кои животите ги загубија кај Ваксинце во конфликтот во 2001-та. Болката се уште е пресна и по толку години раните не заздравуваат, вели Васе Јовевски од Сдруженијето Владко Петров. Тешко е да се опише чувството на денешниот ден. Владко ми беше комшија, сочувствие до фамилијата на Димитар Двојаковски. Секако дека сеќавањата се свежи, болката не минува. Според кажувањата кобното утро, Владко Петров и Димитар Двојаковски биле дел од групата составена од 7 војници, кои со транспортер се враќале од терен. Иако имало барикади кај Ваксинце, добиле наредба да продолжат. Влегувајќи во селото, во заседа од УЧК биле нападнати од сите страни. Кога ја минале барикадата, навликувајќи во селото, веднаш влегле во заседа. Се нашле срдисани од сите страни без можност за борба, бидејќи се враќале од позиции и биле во возилото. Поразителен е фактот дека сите биле убиени. Познато е дека соодносот на терористите наспроти војниците на армијата бил речиси 1:10. Односно, во истиот учествувале 60 напаѓачи наспроти 7 војници. Димитар Двојаковски е роден на 22 април 72 година во Нова Горица, Словенија, а Владко Петров 23 јули 77 во штипското село Чардаклија. Семејството на Петров се подготвуваше за неговата свадба, а Двојаковски позади себе остави едногодишен син и сопруга.